Зошто умираат бебињата и мајките во родилиштата во време кога се спроведува националната стратегија за безбедно мајчинство? Дали недостигот од гинеколози, акушери и анестезиолози, но и лошите услови во нив се главната причина поради која гинеколошките оделенија станаа хорор приказна? Жените плакеат на гинеколог иако прегледите се бесплатни. На хартија, државата има мерки, во пракса ништо од ова. Гледајте Код во недела, 19 часот и 15 минути.